Синоќа тука во општината Шутоа-Оризари маж ја усмрти сопствената сопруга, па потоа се даде во бегство, но беше фатен на граничниот премин Табановци. Уште една жена животот го загуби онаму каде што требаше да се чувствува најбезбедна во сопствениот дом. Семејното насилство станува едно од најтешко препознатливите, но најразорни форми на насилство. Денеска беше погребана Рамајана, убиена со повеќе убоди од нож од страна на незиниот партнер, злосторство што незините блиски го опишуваат како сцена од хорор филм. На трагедијата сведочило и едно од незините малолетни деца. Првиот осомничен вчера при вршење на семејно насилство во домот во Шутоа-Оризари ја лишил од живот својата партнерка со која живел во вонбрачна заедница. Делото го извршил во присуство на 5-годишната ќерка. На жртвата и нанел повреди и убодни рани со нож во пределот на вратот и градниот кош, од кој таа починала на лице место. Стои во соопштението на обвинителството. Оружјето со кое била убиена Рамајана е пронајдено, заедно со крвавата облека што убиецот се обидел да ја сокрие. Доказите ќе бидат предмет на вештачење. Во обидот да побегне од земјава му помогнало и друго лице. Му дало нова облека и го превезло до Табановци, од каде што планирал бегство, но полицијата го спречила. Обвинителството сега бара притвор и за убиецот и за оној што му помогнал да избега. Насилникот е бил познат на полицијата, бидејќи ја типал и неговата претходна сопруга, сведочи Фатима Османовска. Убиената Рамајана повеќе пати го пријавувала во полиција, вели Османовска, но оттаму се заминувала само со утешни зборови од полициските службеници дека ќе се смири со сопругот, а системот кој требал да ја спаси потврлил. Во неколку наврати снимам јас лично јавено во полиција за да реагирам, меѓутоа ја бара жртвата сама да пријави. И сведок сум последно дека во јануари пријавила заедно со незиниот татко. Значи незиниот татко, незиниот родител е сведок колку пати пријавила и може и да сведочи колку пати неуспешно пријавила, за жал, пред полиција. Кој бил одговорот на полицијата во сите овие наврати? Дека ќе се смират. Секогаш одговорот на полицијата бил повторно или вие ќе се смирите. Тој одговор е неприфатлив. И адвокатот Срѓан Намет тврди дека убиената Рамајана континуирано го пријавувала незиниот партнер во полиција дека ја тепа. Континуирано нам и покажувала колку пати била повредувана и со слики колку пати она претходна самата пријавувала во полициска станица каде што живее. Но од страна на полициските службеници немаме конкретни никакви информации што било преземено. Не знам, за да не навлезам, препоставам дека информативен разговор е прибавен со насилникот, но немаме информации што понатаму е направено. Со оглед на тоа што она заврши веќе трагично и е почината, препоставувам дека не се преземени соодветни мерки. Од МВР известија дека од починатата жена претходно нема пријава за семејно насилство. Полуго време во јавноста се бараат измени на законот за семејно насилство за државата по службена должност да го гони сторителот на семејното насилство, а не да биде по пријава на жртвата. Се бара и поголема ажурност од полицијата кога постапува по пријави за семејно насилство. Откако фемицид беше воведено како посебно кривично дело во Македонија во 2023 година и се заострија казните, досега се изречени 2 доживотни казни затвор. Во првиот случај осуден на доживотен затвор е Усеин Рашидов, кој со 40 убоди од нож ја уби Ангица Младеновска пред незиниот дом во Кучани во 2023 година. Таа претходно го пријавувала во полиција бидејќи се заканувал дека ќе објави компрометирачки фотографии и барал пари. Жртвата го пријавувала во полиција, но институциите не реагирале на време. Насилникот подоцна се самоуби во затворот. Втората доживотна присуда за фемицид ја доби Фадил Зејнилов, кој лани на свиреп начин ја уби 29-годишната Емилија Пешева. Тамара Дичевска, Сител телевизија.